имаме нов автомобил, имаме топ модел, меѓутоа имаме катастрофално време. И имам заедно со мене Катерина Ивановска во нова рубрика во Автомагазин, каде што познатите личности ме возат мене и каде што дознаваме повеќе работи за тоа какви шофери се, колку искуство имаат, што ги нервира, дали пробуваат да се извадат некогаш на шарм кога треба да добијат казни и слично. Нормално, Кики, прво добро ден дојде и ти благодарам многу што буквално колава извади од салон. Од камион. Ја симна специјално за денешнава емисија да ми бидеш прва гостинка. И ти си првата што, освен мели дека јас сум шофер, првиот совозач. Да, првиот совозач и некој што влегол во колата. Баш ми е драго, смятам ќе ти донесам многу среќа, берике ти само за ако е како дождов, ќе тргне. И на тебе и на мене да ни тргне. Добро е, јас повеќе сакам кога има дожд него кога се горештини, особено кога сме на снимање, вака ни е попријатно. И сконцентрирано ќе возам. Да, ајде. Ќе започнуваме, значи прво прашање, најопштото. Морам да те прашам дали имаш возачка дозвола? Нормално дека имам возачка дозвола, дури положив во Њујорк кога живеев тамо и тоа тестовите ги положив од 100 со 99. А во Скопје паднав 2 пати, тоест еднаш паднав. Така што едното прашање дали положи од прв? Положив со 99 поени од 100 во Њујорк, а во Скопје паднав 2 пати. Тоест еднаш паднав тестови, еднаш паднав градска, полигон положив од прва и многу беше интересно, затоа што јас полагав кога бев 9 месец трудна, тоест 8, ќерка ми Вања на 31. Да, и Њујорк е град каде што навистина не ти треба да возиш кола. Се беше walking distance, да се walking distance или метрото им е феноменално направено, секаде се стигаше, а во Скопје живеам во централно градско подречје, така што навистина автомобил не ми паѓаше на памет да купам, а камоли да положам и да возам, но откако станав мајка сватив дека неизбежно. Со ова ми одговори на прашањето дека всушност не се паѓала врски за полагање? Не, никогаш не паѓа врски за полагање, дури таму така. Скоментирал знам. Која ти беше прво возило? Од блиски извори ми кажаа сите паѓат, па и Катерина Ивановска ќе падне. Аха, значи знаеле пред време дека ќе паднеш. Прво возило Рено, ова е Рено. Ти си баш верна на Рено брендот. Така е, верна сум на Рено брендот. Првото ми беше Твинго, Рено Твинго. Не се прашувајте каква боја, исто како и оваа, тоест манго боја, така е каталошки. И една City Car кола што навистина ми е прва љубов и некако како прва неуспешна љубов е толку тажна сега сум, тоест бев до вчера кога се простив од моето манго, така си ја викавме со другарките мангото. И ова исто мала кола, City Car кола, значи ништо повеќе не ни треба за во Скопје. Но така да им откриеме на гледачите дека станува збор за електрично возило. Да, за full електрик, новото Рено 5. И кажи ми, каков шофер си? Или како се сметаш? Јас сум сега не нов шофер, значи не возам ни една година, ама возам некои си 5-6 години. Јас самата се сметам дека сум одличен шофер, дека сум совесен шофер и дека во град секогаш возам во рамките нели колку што е дозволено. Јас сум и како и да е хиперактивна особа, така што малце можам да кажам и дека има доза на нервоза додека возам, но затоа што навистина во Скопје, ќе кажам за Скопје сега, затоа што тука живееме, нели? Никој не дава жмигавец, секој си застанува каде што ќе посака и како нација ги прекршуваме сите правила. Иначе морам да кажам, откако Safe City нели почна во употреба. Колку казни пристигна? И многу сум задоволна. Мислам, пазете, да имаш Safe City, значи колку не сме одговорна нација што мора некој да не казнува, тоест да ни ставаат камери за ние да внимаваме прво за нашата безбедност. Добро. Битно ни го нашле некако лекот. Така е, да.
Не знаев од кога почнува законот. Првите казни се значи онака случајни. Случајно и всушност не добив казна, туку добив опомена, нели? Да. Имаш еден период од месец дена да се прилагодиме, но не беше многу. Значи, ако е дозволено нели 50, јас 53 возев затоа што децата се успавме и касневме за на училиште. Иначе од тогаш немам добијано, морам да признам, само една опомена. Дали, пошто спомена дека си доста темпераментен возач, значи дека знаеш да видам дека прв пат јас псуеш? вака да се. Не псујам, во принцип не псујам, но знам да свириш. Не, леле, свирењето ми е не, ама знам да дадам епитет на некој живот. Следен пат ќе мора јас да те возам со себе, бидејќи све од ова наведеново, јас го правам. Јас сум многу послаба од тебе со трпение и нерви. Знам и да свирам и многу ме нервира, особено маж кога ќе видам дека не знае да вози. Мислам самата деградација правиме, меѓутоа сметам дека мажите стварно треба да имаат некој подобар талент за возење и подобро да се снаоѓаат во сообраќај. Не знам, не се согласувам. Не знам, мене ми се баш не знам, ова не е ни сметаш дека сме подобри возачи шофери? Напротив, машките се поголеми џентелмени, секогаш ако дадам жмигавец, како што жена може да не те пушти, да ти свири. Да. Значи навистина. Иначе за способности за возење мислам дека сме исти. Да, се согласувам. Добро. Кажи ми, дали си имала некоја случка со полиција, а при тоа, знам дека си, при тоа да си поминала и на шарм и убавина или затоа што те препознале? Се надевам дека полиција нема да ја гледа емисијава, иначе нема да ме пушта еден пат. Да, мисли има неколку пати случајно. Со твингото моје, или ова е многу смешна случка. Јас и другарка Миена од Битола се враќаме на Скопје и јас возам, не знам, 120-130, еден Мерцедес каде што може дозволено збориме, да, на пат збора. Значи Битола Скопје. Да. Еден Мерцедес што може да ме изеде, значи буквално и он дава газ, добро го пуштам нели во втора лента, пак пред мене споро вози, јас давам лев жмигавец, ајде да одиме, тоест да го поминам и се трка со мене. Не разбирам, кола со 90 коњи, мојата, а он со 200 и кој знае колку. Викам, не знам што ти е, добри, јас како што го поминувам, он малце пред мене и ете, мафта, пафта. Јас викам, ете ти, така ти е, те запреа. И толку он десно, нели, јас си продужувам, а веле спатот се правеше, нели? Гледам возат позади мене и викам, чекај на другарка ми, чекај да идам малце на страна да му направам на возилова, нели, полиција. Тој вака паралелно вози, вика, застани. Викам, повинете, тука десно, ја викам, да, веднаш. И ми вика, како така? Викам, прво не ми викај, не смееш, немаш право да ми го повешиш тонот, ништо не сум направила. Па мафтав, па викам, зауставивте друга кола, кај да знам дека е за двајцата. Викам, баш как пат бегаш, викам, со твингово моје, како да побегнам, кажи ми, каде? Нели сте ме сликале, така? Каде да побегнам? Викам, не сте при свест? Добро, знаеш колку е, како се вика, казна? Викам, не знам. Колку треба тоа? Не сум добивала до сега. Не знам. И сега, викам сега. Со другарка ми, јас мака подпрена. Она седи во коле, сака подпрена во прозор, со долгите мои нозе, атрибута. Ми вика, Катерина, викам, да. Картица, викам, еве, повелете. Опа, шо одиме пинат, па викам, еве ви го пинат. Шо работиш бе ти вака, шо си лабава? Шо даваш одна картица? Викам, како викам, вас, не ви е неизгодно да ме прашувате ја шо работам. Многу е, викам, некултурно од ваша страна. Добро. И од таму, нели, требаше да ми одземат возачка и не знам колку казани кој, нема си поменав само 1200 денари. Едно недоразбирање беше што сега. Тоа е сега ќе знам. Дали знаеш да отидеш преку ред кога има негде многу гужва, патарини, граници? Не, затоа што исто ќе стигне. И многу се нервирам. Добро, викам, дечка, дали ќе стигнеш пред мене или позади мене, истото е, дали 2 минути покасно или порано, буквално е исто. Значи трпеливост. Но не можам да кажам дека не сум се јавувала и да ме пуштаат на граница, тоа да, ама тоа секој би го направил ако
Особено летно време. Особено летно време кога се возиш со деца, кога ќе стигнеме, кога ќе стигнеме, кога ќе тепаат позади. Твоите се тепаат позади. Па не се тепаат нешто, ама не се закажат, морам да признам, ама онака стварно се. Да, нетрпение има. Снајди се кажи. Да. Кажи ми, дали дозволуваш, кога ги спомнавме веќе децата, прво да јадат во кола храна, чипсови, не знам, не? Не, значи не дозволам, затоа што еднаш така им дозволив и седиштето после млекашиот сок, пуканки под моето седиште и вака им кажа: ова е како ваш дом, само на тркала. Дома вие во кревет. Пријате, јадете, истурате, не. И па исто гледајте го автомобилот, само како ваше живеалите, само на тркала. И јас исто не сакам да јадам или да грицкам во кола. Не. Поздрав и до моите деца, се надевам да слушаат емисијава. Јас се уште не можам нешто многу да превземам околу тоа и се јаде во кола и редовно ми забораваат позади јалишта и ранци. Па добро, јас сум исто, се знае. Кажи ми, дали знаеш некогаш да направиш прекршок, колку тоа се рачуна сега за прекршок, да возиш по папучи, возиш ли на високи подпетици? Не, прво дека не носам високи подпетици, но знам да возам боса. Затоа што еднаш возев со постолки и папучата знае да се заглави. Да се заглави, или тоа е гумено и се витка. Стискам газ, стискам кочница. Значи си извадив од памет и реков ваков луксус, веќе не. Кажи ми, кои све автомобили или марки на автомобили имаш променато и која ти е онака dream car? Ова ми е мене втора кола, нели реков возам само 5 години, така што Renault Twingo ми беше прва, ова ми е втора, а dream car, не знам која ми е dream car. Стварно немам никоја dream car. Не знам. Да те подсетам во еден наш разговор, нешто се спомнуваше G-Wagon, Mercedes, Браво, леле, да. Значи, така е. И тоа е... Тоа не е заедничко, затоа запомнам. Да, нели како големиот коцка, значи, пази колку сум неука во областа на автомобилизмот. Јас го викам тој коцкастиот Мерцедес, па тако видовме како бејби Мерцедес. Да, браво. Јас мислам дека сум во овој. Па можеби тоа. Да, браво. Боја? Црно. А кога би требало да бираш меѓу Мерцедес и BMW, кој бренд повеќе ти се допаѓа? Секогаш нели конкуренција се као тие два бренда? Па најверојатно Ауди. Мора да е. А ти сакаш да се тркаш? Ја многу сакам брзо да возам. Да? Значи, например, не знам дали тоа го наследуваме или стравот или брзата воžnја од нашите родители. Например, татко ми вози брзо, таков е цел, со нагли потези, а мајка ми кочи секогаш. И сега, например, јас, не го наследив стравот од мајка ми да кочам и да се држам, ама го наследив тоа, ајде да кажеме, или се вика и кај жена машки вози? Да. Епа, да. Најверојатно би била и тркач ако сумашко. Тоа од прилика се што сакав да те прашам околу автомобилизмот и со среќа уште еднаш unboxing правиме на возилото, ако не верувате буквално дека е нова. Го одлепуваме воланот. Еве, ова ќе го оставам за Вања. Да покажеме на камера. Ова ќе го оставам за Вања затоа што да си го одлепи. Кондеше мама може викам, ваќе за тебе све. Уште еднаш честитки, само убавени за пресладково количе. И сега сакам нешто приватно да те прашам. Каже дека имаш колку ќе ми дозволиш. Прво, ми кажи дека си имала некој снимање вчера, ме интересира што правиш, што снимаш во последно време. Да, не, тоа беше Морам да ти кажам, извини, те гледам во емисијата кај Сергеј Варошлија. Толку некако подруг впечаток ми остави, толку претходно некако те доживував маца како поладна, поарогантна. Со емисијата на Сергеј некако поблиску те запознавме и поубаво. Ќе кажам, сите јавни личности, така им делуваме на луѓето, дека сме поарогантни, никако недостапни, ама напротив, јас сум и предостапна. Всушност не сте биле во вистинските емисии, може би затоа. Да, ама и знаеш како, и сега, например, ќе каже Леле, зборам сега за звезди. Кај нас, ние македонски, сега зборам, нели, тепаат папараци бе луѓе, па како да не тепаат? И тие жените имаат месечен циклус, и мажите можеби не знам нешто им се случило или заглавиле вечерте и замисли сега вака некој тебе папараци или да те следи, па нормално ќе бидат нервозни, дека се тие агресивни едноставно на нив им е преку глава.
Ама да, па таква сум. Природна скроз. Многу позитивна во секој случај и затоа те прашувам за приватно ангажманиве, што правиш со снимања, сепак си топ Да. модел, одлично изгледаш Екс. и во наредни 10 мислам дека години. Екс. Сега мајка ми, ако го види дека вака збрчка фацата, Екс. Катарина, ти реков да не се брчкаш. Па екс се зезаме со моје другарки екс модел. Екс модел. Ба веќе Чим се уште снимаш, не можеш да Па кажеш. да, екс. ма веќе не работам нели во Европа, најчесто во Србија, ако ме викнат или тука, нашиве поголеми компании. А вчера имав снимање слики за мене се прави. И Аха, за фотограф, и за Дарко, да. Додека се возиш, која музика најмногу те релаксира и што највеќе слушаш? Слушам радио. Дали антена, дали Сити радио, тоа ми е секогаш. Кога возам на пат мора да со текст, лирикс. Да Понекогаш, пееш? да, затоа што кога сум уморна, мислам, сега не многу уморна, нормално, нема ни да влезам во автомобил и да тргнам на пат, ама кога сум така при крај на со батерии, морам да пеам. Да се ричардаш. Да. Добро, кажи ми, за некој немил настан дали си имала со автомобил? Некое подчукнување? Ау, имав со твингото, дека на твингото, например, задниот дел му е цел стакло. Си возам и си закочувам, ме удри позади. Кола, и се скрши цело стакло. Докато се вртам, стакло црно. Позади. Не ми свати дека те удри на всушност? Не ми свати, да. Затоа што не беше толку силен ударот, затоа што јас бев веќе застаната. Човекот застана, сам кочеше позади, тоест што се случи? Тргна, застана, нагло закочи колата пред мене и ја нагло закочив за да не ја удрам, и па тој си гледал телефон или што и да правел и ме удри. Дали знаеш кога си нервозна, напната, онака имаш некој лош ден да седнеш во автомобил и се возиш само низ град? Сега тоа ми е Медитација. сега, да, порано например, ќе сум се раскарала дома и со партнерот и ќе сум си излегла, а сега вака сум умрена. Ќе го погледнам 1, 2, 3, ќе си влезам во кола, ќе си пуштам музика, 2-3 крупчиња. Прво се возиш, не се караш, така? Не. Да. И само вака брав. Ајде сега Добар повели совет. кажи. Дали памтиш некој тажен момент да си го поминала во кола, плачење, нешто, некоја неубава вест? Не, но многу убави работи ми се случија со твингото, со Реното и затоа сега кога се збогував, на некој начин не ми беше се Нормално, не ми добро беше ви се спомени. што сум имала така и убави моменти и спомени и дури и децата беа тажни. Така, се надевам во овој автомобил ќе имаш уште побави спомени и со нареден автомобил со оној од соништата, повторно мене да ме викнеш прва да правиме анбоксинг. Кога ќе ги имаме ние двете исти такви автомобили кои ќе имаме. Дај Боже. Ќе ти посакувам и јас на тебе Ти истото. благодарам. Ти благодарам и што ја отвори оваа сезона и како прв гостин што ја прифати поканата. Со задоволство ми беше. Без нија. Чао!